Освен што е најопејаниот човеков орган, срцето представува највителниот човеков орган кој што го снабдува буквално целото тело со кислород и потребните хранливи материи. Не постои дел или клетка од човековото тело која што не исхранува срцето и токму кога ќе настане срцевата слабост, стануваат последиците или појава на останати последици, состојби првенствено или патологија болести. Срцето и денеска е во центарот на вниманието во Фактор здравје преку темата срцева слабост. Јас сум Илија Николовски, ви посакувам добро дојдовте и денес во новото продолжение од Фактор здравје. А пред да го представам вашиот прецегостин ова попладне, сакам да ви предочам интересни факти за срцето, а тоа се првенствено дека женското срце 10% повеќе бие во текот на една минута, 80 наспроти 70 биења во една минута, 100.000 очукувања дневно едно срце кај просечен човек бие, 3.600.000 годишно, а кај просечен човек од 70-тина години во текот на животот дури 2,5 милиарди очукувања има едно срце. Многу интересни факти постојат, но пред се стручноста на денешната тема, денеска ќе ви ја долови и ќе ви ја донесе гостинот кој што ќе ви го представам. Тоа е магистер доктор Антонио Антовски, кој што е специјалист интернист и субспециалист кардиолог, воедно раководител на одделот за кардиологија во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември во Скопје. Добар ден доктор Антовски и благодарам што сте со нас. Како сте? Добар ден, благодарам на повикот. Секогаш пријатно. Се чувствувам кога доаѓам кај вас во емисија, морам да. И мене ми е драго, уште повеќе што денеска ќе зборуваме за срцевата слабост, една многу честа појава која што како последица може да доведе, како што реков и јас, до други состојби или патологии, па првенствено од ваш аспект да ја дефинирате срцевата слабост, што таа представува? Срцевата слабост подразбира неспособност на срцето како пумпа да испумпа доволно крв за да ги задоволи потребите на организмот. Знаеме дека преку крвта се доставува кислородот и хранливите материи до сите клетки во организмот. Ова слабост на срцето да не ги задоволува потребите во почеток при поголеми физички напори, а во крајната фаза на напредок на болеста и во мирување доведува до една влошена обшта состојба на организмот, затоа што страдаат буквално сите делови, сите органи во организмот. Да. Последица е на структурни промени, односно промени во градбата на срцето или промени во функцијата на срцето, што резултираат со негова слабост, како пумпа. Благодарам за овој воведен дел. Во продолжение ќе зборуваме многу повеќе и за клиничката слика, карактеристиките на срцевата слабост, дијагнозата и конечно начинот на третман, затоа предлагам да останете докрај со Фактор здравје и со вашиот преце денеска гостин. Мој избор, а воедно и моја препорака е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Имав ЦИН-2 предизвикан од вирусот HPV. Информациите што ги добив велеа дека ЦИН-2 предизвикува карцином на грло на матка. Докторот како дополнителна терапија ми препорача и антиоксидант Г132 плюс натурал после тримесечна терапија на антиоксидансот Г132 плюс натурал, ПАП тесто покажува дека немам повеќе ЦИН. Сето тоа благодарение на Г132 плюс натурал и денес тој е верен придружник во мојот живот. Имунитетот ке е силен као само рече. Дуки са продуктот, здрави резултатот. Ке ти даде сила да продолжи по патот.
силен имунитет за здраво детство. Get Kids. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. На тема срцева слабост денес во Фактор здравје зборуваме со магистер доктор Антонио Антовски, кој што е специјалист интернист и воедно субспецијалист кардиолог. Докторе, на почетокот ја објаснивте оваа состојба, што таа представува, кои се причините за настанок на срцевата слабост? Во основа стојат разни патолошки состојби кои што доведуваат до оштетување на срцето. Или да повлечам една паралела, како што велиме дека сите патишта завршуваат во Рим, така и сите посериозни здравствени состојби во помала или поголема мера доведуваат до оштетување на срцевата функција како пумпа и на крај завршуваат со срцева слабост. Во најголем процент, со некои 70% одговорен ентитет за срцевата слабост е коронарната болест. Несоодветната исхрана на мускулот срцев, која што завршува со инфаркт, доведува до оштетување структурно, односно промена во градбата на мускулот. Како резултат на тоа, дел од срцевата пумпа не е веќе моќен, не функционира и на тој начин доведува до срцева слабост. Хипертензијата, која што е честа состојба, ако не е соодветно контролирана, лекувана, е во некој 10% причина за развој на срцевата слабост. Оштетувањето на срцевите валволи, срцевите клапни, да речам, да бидам подобро разбран, доведува до одредени функционални промени кои што го оптеретуваат срцето и на крај доведува до срцева слабост. Многу други состојби, како например алкохолот, прекомерната злоупотреба, може да биде причина за оштетување на срцевата пумпа, вирусни заболувања и други, да речам, хормонски пореметувања, па во некои случаи дури и медикаментите, лековите, може да бидат причина за оштетување на функцијата на срцето. Рековте тоа, ќе ве цитирам уште еднаш, дека сите болести на некој начин почнуваат или завршуваат со срцето, и она што е карактеристично покрај симптомите, првенствено дали тие играат улога во однос на типот на срцевата слабост, бидејќи постојат акутни и хронични состојби. Секогаш почнува со акутно влошување на срцевата функција, и доколку правовремено се реагира, се реши причината која што довела, може да спречиме да болеста премине во хронична состојба. Доколку во тоа не успееме, болеста неминовно има тек, еволуција, која што води, како што кажав на почеток, со прво немоќ на срцето да одговори на потребите на организмот при поголем напор, па после тоа при умерени физички оптеретувања, за жал, на крај, во крајната фаза на болеста, тегобите се јавуваат и во мирување. Значи, тие пациенти и во мир немаат доволна пумпна моќ на срцето за да ги задоволи потребите на организмот. Како тоа се манифестира, бидејќи нема доволна пумпна моќ, дали самите пациенти можат да препознаат, дали директно тоа ги асоцира дека срцето е во прашање, дали има болка или немање воздух или други симптоми или знаци? Најчесто, значи, пациентите прво забележуваат замор. Значи, замор кој што предходно го немало при, да речам, одредени физички активности. Задишување, недостаток на воздух кај пациентите. Чувство на протоглавица, некои велат зашеметеност, како последица на најсоодветна циркулација, односно крвоснабдување на мозокот. Отоците се драматичен знак кој што пациентите, да речам, по-тешко ги примаат. Отоците најчесто се јавуваат прво на долните делови, на стопалата, глуждовите, за подоцна и во погорните делови на нозете, отокот на стомакот, чувството на болка по десниот ребрен лак, што е последица на отекување на црниот дроб.
Има, да речам, палета и други симптоми, кои што веќе докторите се школувани за да ги препознаат. Меѓутоа, овие се најчестите клинички манифестации кои што пациентите ги забележуваат и би требало, да, и би требало да ги еве препознаат и да побараат помош од својот лекар. Пред да зборуваме за дијагнозата и третманот, уште еден аспект ме интересира во однос на срцевата слабост, кој кажавте дека валвулите се тие кои што се оштетени или засегнати во однос на работата, што е она што се случува, кои параметри или фракцијата, она што како процент, веројатно пациентите ќе се препознаат, е тој статистички податок или таа граница кога треба нешто да се преземе или кога треба пред се да се следи таа состојба или контрола, односно како оди патогенезата, како се развива болеста. Дали прогрес? Значи, фракцијата е вака да го поедноставиме за да бидеме разбрани. Тоа е ударниот волумен, односно количината на крв која што срцето во една контракција ја исфрла во циркулацијата. Ударниот волумен се мери во минута. Со намалувањето на пумпната моќ се намалува тој ударен волумен. И тоа резултира со недоволно крвоснабдување на клетките, на органите. Ги буни често пациентите затоа што очекуваат бројки 100%. Значи, кога ја мериме пумпната моќ на срцето, се што е над 50% како процент, значи задоволителна пумпна моќ на срцето. Односно снабдување со кислород и хранливи материи. Снабдување доволно за да се задоволат потребите на организмот. Имаме некоја група помеѓу 40 и 50, каде што веќе велиме дека гледаме слабост на пумпната моќ или да речеме една која средна група вредност под 40 или 35, тоаш веќе збориме за значено намалување на пумпната моќ, која што се манифестира повеќе во соодредени клинички знаци и симптоми. Имаме јавување да го слушнеме. Повелете, добар ден до вас. Добар ден, убав среќен ден на вас и на вашиот гостин. Вака, имам едно прашање. Благодарам и вам исто. Ја вчера бев на мојот ова матичен доктор, нозете ми се бутима. Раката исто ми дадоа инекција и ме пратија утре денца да идам за утре да идам на интерниста за да видат што е со мене. А мене, ја сама си го мере притисокот на срцето е 98. Ве молам како може, ја немам воздух да си примам нагоре да се качам, една скала да се качам, а не на друго место. И ги молам луѓето како питачка за да ми помогнат нешто ако купам. Толку? Дали како доволна, може, јас сум 63 годишнија жена, а уште да ваков замор да осеќам. Како е можно тоа? Благодарам за вашето прашање и ви посакувам секое добро, повелете. Чи заморот и недостатокот на воздух е една од манифестациите на срцевата слабост. Возраста на пациентката е во случајов несигнификантна, незначена, затоа што не е тоа некоја возраст која што одеднаш би требало да предизвика такво ограничување да не може да се качи на една скала. Притисокот може би е причина кој што довел до некои промени во срцето, во градбата, во функцијата, но бидејќи пациентката не даде некаков податок за некои минати заболувања, ќе мора, значи, тоа да се диференцира врз основа на соодветни прегледи. ЕКГ-то ни е една достапна алатка каде што може да се видат некои промени кои се однесуваат на срцевата функција. Ехокардиографијата дефинитивно ќе ни покаже точно дали има, во колкава мера постојат тие промени во градбата на срцето, дали постои изголемување, например, на срцевите празнини, затоа што, еве, да бидам подиректен и да објаснам на пациентите, имаме состојби каде што срцето не е изголемено, а имаме слабост во пумпната моќ. Може грубо да поделиме... Да, може грубо да поделиме две состојби. Една состојба каде што пумпната моќ на срцето е намалена,
каде што евидентно постои проширување и промени во градбата и во големината, и една друга група каде што, например, како последица на зголемениот притисок, доаѓа до задебелување на срцевиот мускул, до губиток на еластичноста на мускулот, што доведува повторно до нарушена функција, намалена пумпна моќ на срцето, а немаме зголемување на срцето. Значи, да не ги буни пациентите, затоа што имаме пациенти каде што пумпната моќ е 50, а имаме типични знаци и симптоми на срцева слабост. Не е доволно, значи, истисната, односно пумпната моќ на срцето како критериум. Секогаш се гледа, да речем, мозаикот да се склопи со сите коцки, со сите елементи. Значи, не еднострано, само ако е под таа вредност, дека по автоматизам е срцева слабост. Абсолютно. Нека може и со помало... Имаме пациенти помало пумпна со моќ, ниска пумпна моќ, со соодветна терапија, кои што функционираат без тегови. Така да тоа, повторно ќе потенцирам пациентите, нека не се врзуваат за тие бројки и проценти, дека тоа не е критериум за оценување на нивната состојба. Впрочем, и медицината не е математика, нели еден и еден ке вас е петичина, така, или три. Се секако не е два. Затоа што секогаш играат улога и придружните заболувања. Например, комплетната слика на пациента. Една слабокрвност, например, една анемија, може драстично да ја влошува состојбата на срцевата слабост. Да, дополнително. Пред вториот блок реклами да го вклучиме и второто јавување денес во Фактор Здравје. Добар ден, повелете. Ало, дали сте се уште на линија? Ве слушаме. Ало, да. Да, ве слушаме. Одлично, господине. Повелете. Добар ден. Сакам добар да, ден. Да прашам во врска со слабоста на срцето. Што се случува и откаде е слабоста на срцето, да речеме, очукувањата на срцето да види 26 или 13, очукај во минута, значи пулсот да види толку. Што означува? Дали е то слабо срце или не се работи за некоја бактерија или слично нешто? Дали во доволно се одговор? Молам? Чи, реално, тие бројки кои што ги кажа господинот... Благодарам за јавувањето. Да речам, не спојиви со животот. Значи, толку спора работа на срцето не би овозможувала ни минимум дотур на крв до мозокот и до другите органи, за да може да функционираме. Така да нешто има тука недоразбирање. Значи, спората срцева работа е последица, може да биде заради пореметување во спроводниот систем на срцето, може да биде манифестација на срцевата слабост, а некојаш нарушувањата во ритмот, ритмите, може да бидат и причина за развој на срцевата слабост. Се тоа поврзано, така да, како за жал, не можам на господинот, значи, да му директно одговорам на прашањето што е тоа, што го 13 пулс срце, али да појасниме, значи, нормално е 60 до 80 удари во минута, тоа е, значи, некоја нормална срцева фреквенција со нормално толеранција до 50 или до 100, кога збориме дека е тоа еден нормален една нормална рамка на срцевата фреквенција. Над 100 збориме за забрзана срцева работа, под 50 веќе за изразено успорена срцева работа. Ви благодарам и за овој дел. Магистер доктор Антонио Антовски, специјалист интернист и субспециалист кардиолог, денеска гостува во Фактор Здравје, а разговорот со него и контактот со вас ќе го продолжиме по блок од реклами. Останете со нас. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс Натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Г-Натурал, 3 во 1. Во една капсула храна, кислород и енергија. Мојот избор е Г-Натурал. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Генатурал ми го смени животот. Еве и зошто.
храна, кислород и енергија е сето тоа што мене ми недостасуваше. А го најдов во една капсула Генатурал. Јас успеав и само можам да ви препорачам. Користите Генатурал за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо-диагностика на срце, ехо-прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Sa vám niečo? Nemaže. To pravé mazanie je konopné mazanie. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. Колку време ви треба да поминете 950 км? Ако појдам пеш, ич не ме треба. Нема ни да појдам. Зависи с кој автомобил и автобус се оди. Епа, зависи с преобразината. На тракторот. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. На 609-1924 и 609-1925 искористете можноста што ви се дава да ни се јавите и директно да учествувате и денес во Фактор Здравје, да поставите прашање во контекст на денешната тема срцева слабост. Оваа тема ви ја презентираме преку гостувањето на магистер доктор Антонио Антовски, специјалист интернист и субспециалист кардиолог, воедно раководител на одделот за кардиологија во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември во Скопје. Пред следните јавувања на гледачите останавме должни да објасниме покрај дијагнозата која што веќе споменавте како се поставува, како оди третманот, дали веднаш лице со срцева слабост се третира, односно медикаментозно се дава одредена пропишана терапија. Или прво се почнува со некој режим? Значи, апсолутно е, времето е фактор, затоа што времето значи може да слушнеме јавувањето на гледачот и ќе се вратиме на одговорот на моето прашање. Добар ден до вас. Добар ден. Ве слушаме и вас, господине, повелете. Благодарам. Поздрав за вас. Поздрав за доктор Антовски. Благодарам. Пациент и колега, али еве не е решен проблемот од дамна. Е, ускатена резија, да речам, од хипертензија со 60 со 100, па слабост, обшта слабост на движење, на потреба за вазух, на маласалост, стеноза на митрални валвули, па да речам аритмија на срцето во смисло на блок на лева гранка и така. Не ве слуша мало? Со синкопа. Да. Ало, се исклучи гледачот нешто. Дали е доволно ова за некој совет или? Па не, сега не, не колегата, што разбрав, пациентот е колега, он објасни дека има повеќе причини кои што довеле до манифестација на срцевата слабост. Зголемен крвен притисок, стеснување на една од срцевите валвули, кое што довело до, предпоставам, проширување на делови на срцето, појава на аритми, кои што дополнително ја влошиле пумпната моќ. Како што реков, кога ќе имаме, кога ќе го знаеме етиолошкиот причинител кој што ја предизвикува болеста, прво што размислуваме е дали тој проблем може да го решиме. Значи, да делуваме, делуваме на причината која што доведува. Значи, може би операција на стеснувањето на срцевата клапна. Ако е причината, например, коронарната болест, значи, кај пациентите, посебно кај што немаме јасно, видливо објаснување што довело до срцевата слабост, треба да се направи коронарографија.
Значи да се исключи исхемичната болест на срцевиот мускул, затоа што ќе се повторам, 70% од случаевите е коронарната болест. Ако имаме тука промени и ако постои можност да интервенираме, на пример со стентирање или со байпас хирургија, во тој случај ќе ја решиме причината која што доведува до манифестација на срцева слабост. И со тоа завршува третманот, да речеме, значи, или болеста излекувана? Па, зависи. Ако нема некои трајни оштетувања, како што реков, во градбата на срцето. Ако имаме предходно прележен инфаркт, кој што довел до одумирање на дел на мускулот, со отварање на другите артерии, ние ќе подобриме функцијата на остатокот од мускулот, меѓутоа тоа што е дефинитивно оштетено е оштетено. Сега ние со медикаменти, со лекови, ја помагаме функцијата и овозможуваме квалитетен живот на пациент. Или на некој начин ја стопирате прогресивноста на болеста? Така, да. Ја контролираме, затоа што, на жал, нели никој не е семоќен. Од друга страна, сите завршуваме на крај со откажување на срцето, бидејќи во основа срцевата слабост доведува до човечката смрт. Уште едно јавување имаме, дали може да го вклучиме сега? Добар ден и до вас, повелете. Добар ден, поздрав на емисијата. Благодарам и вас, одлично ве слушаме, господјо, повелете. Да не одзимам време, директно ви поставила прашање. Да. Сум на возраст од 66 години. Притисок мислам дека имам нормален до 130 најмногу оди со 82-3, но чувствувам тегоби во плуќата во момент на, по мене, лесна работа, еве во кујна нешто работам, готвам, алишта пружам. Дали спа од срце, не ми е јасно, или првата болка почнува под град, па некако се проширува во градниот кош. Каде почнува, се извинува? Под градите. Под градите. Измеѓу желудот и градите, да речеме. Дали ова доволно за совет ваш? И само ова сакам да ви кажам. Сум била на ЕКГ. ЕКГ-то покажува уназад неколку ЕКГ-ња дека диаграмот не завршува шилјесто како што завршува во обичаено други диаграми, него некако заоблени се тие споевите на двете линии кои што се судираат. Дали не знам дали добро објаснив за диаграмот, за ЕКГ-то. Ви благодарам многу, господи, и благодарам што дадовте придонес во фактор здравје. Болката, како што сватив, почнува под градите, се проширува во градите. Може би не е карактеристично, коронарната болест се манифестира најчесто со болки во градите. Меѓутоа, никогаш немаме иста типична симптоматологија. Заморот може да биде манифестација на коронарната болест. Пациентката не кажа некои податоци кои што би укажувале на проблеми, може би со плуќата, како кашлица повторувана, како бронхити и такви проблеми. Незиниот доктор, значи, повеќе пати направил ЕКГ, предпоставувам дека не нашол некои карактеристични промени, инаку кога би постоеле, докторот би го обавестил пациентот и соодветно и би отпочнал и терапија. Дилемата, за да ја дорасчистиме, би требало да се направи еден стрес тест, значи да се снима работата на срцето при движење, во напор, и би покажало дали постојат некои промени кои што сугерираат недоволна циркулација во срцевиот мускул. Значи, имаме многу едноставни на располагање алатки за да можеме да диференцираме што се случува. Нормално пациентката треба да се обрати кај доктор и да побара директно, еве со овие прашања, како што се обрати во емисијата, директно да се обрати кај својот матичен доктор и да побара објаснување. Значи, тоа е многу важно. Мој совет до пациентите кои што веќе имаат срцева слабост, да едноставно дома си водат, например, дневник со своите тековни проблеми, како се манифестирале, може би какви биле вредностите на притисокот кога го мереле, дали имале отоци или не, дали кога легнуваат да спијат имаат тешкоти со дишењето, дали навечер стануваат да мократ повеќе пати,
затоа што тоа значи дека задржале во текот на денот повеќе течност во организмот, па навечер кога легнуваат, бубрезите профункционираат и повеќе мократ. Значи да дојдат кај докторот спремни, затоа што знаеме дека се чека на закажано, времето е лимитирано и текош треба да го искористат максимално. Да ги донесат своите лекови кога доаѓаат на лекар. Често пати се случува, не знаеме пациентот што пие, па се објаснуваме со бојата на таблетките и како изгледаат. Значи тоа се едноставни работи, кои што се многу важни, за да можеме ние да помогнеме, а секако да се искористи времето на престојот во болница, односно прегледот. Друго е што би советувал дека задржувањето на течноста е една од манифестациите на болест. Може би покажува дека и терапијата што е отпочната е недоволна. Наедноставно е да се мерат секој дневно, да ја мерат тежината. Ако за ден-два се зголемува тежината за 2 кила, кило и пол, 2 кила, тоа значи дека задржуваат течност. Може да го зголемат лекот за мокрење или да се обратат кај својот доктор. Значи, кога ќе се појават отоци на нозете, тогаш веќе имаат задржано повеќе литри течност во организмот. Не треба да чекаат да се треба појават отоци. Треба тоа да се елиминира от телото. Треба, значи, еве со едноставно мерење на тежината, на време тоа да се препознае и да се на време реагира. Кажавте дека терапијата кога е хроничната срцева слабост во прашање е доживотна за жал и целта е да се стопира или спречи прогресивноста на болеста, што е со оние навики во однос на исхраната, режимот на општиот живот и особено внимание на сексуалните односи. Дали лица со срцева слабост треба повеќе или помалку да имаат или нормален треба сексуален живот да имаат? Видете, значи да бидам прво јасен. Една порака до пациентите. Терапијата за срцевата слабост не секогаш дава одма резултати. Потребно е лекот постепено да се воведе во терапијата со зголемување на дозите, така да е потребно подолго време за да има ефикасен одговор на терапијата. Сакам да им порачам да бидат стрпливи. Сигурно состојбата е не само непријатна, тешка, меѓутоа и сериозна, да. Има лекови, има начини како тие лекови се даваат, треба малце време за да се постигне тоа, да се добијат саканите ефекти и затоа ќе мора да се стрпат и ќе мора да инсистираме ние како доктори да се постигне тоа што е целта на лекувањето. И кратко за сексуалниот живот, имаме уште едно јавување. Сексуалниот живот, значи да. Реално пациентите кои што имаат манифестации на срцевата слабост во мирување или при било каква активност, сепак сексуалната активност е физичка активност. И тоа ги оптоварува, значи? Јас секојаш кажувам на моите пациенти за било која активност, независно која е, дека со инат ништо не се постигнува. Значи, појавата на задишување, замор, срцебиење, малаксаност, тоа е знак дека организмот не добива соодветно дотурна крв и дека мора да застана. Така да нема тука некоја општо правило кое што би можело едноставно да кажам како доза, како рецепт, кој колку може. Меѓутоа, тие што се способни, тие што се способни да ги обавуваат секојдневните активности, значи тие се способни за сексуално активен живот. Значи не треба да се плашат нити да се лимитираат. Значи да се препуштат и да уживаат и во тој дел од животот. Така, и пред крај на емисијата, последното јавување денес во Фактор Здравје. Добар ден до вас. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Да, ве молам, бидете директни со вашето прашање, да, заради да, времето. Да, пациент од Куманово. Добро. Јас во февруар бев кај докторот, поправо кај неговиот колега Ватко, Владимир Исевски. Добро. Ме прими, стави стен, потоа одев на стрес тест, по контроли, и уште еден представив пред месец дена. Сакам да ве пофалам, докторот, вашата телевизија. Многу сум задоволен. Одделението му е многу го одржава. Медицинското особле му е многу добро. Многу се културни. И да продолжам натаму да видам уште еден стен треба да ставам. Са тоа се ајде само. Да, ви благодарам многу, господине. Благодарам за добрите зборови. Мислам, секојаш се трудиме, таков ни е и позивот на крај,
да помогнеме секогаш колку што можеме до максимум. И задоволството е сигурно максимално кога вакви имате задоволни пациенти, посебно, посебно јавно кога ќе ве пофалат. Ви благодарам, доктор Антовски, за вашето гостување. Поздрав до колегите во 8 септември и покана повторно да ни бидете гостин во Фактор Здравје. Благодарам, секогаш задоволство. Благодарам, задоволството е и моје. Ве очекуваме со нетрпение. Магистер доктор Антонио Антовски, специјалист интернист и субспециалист кардиолог, беше денешен гостин во Фактор Здравје. За останатите детали од денешната тема или она што го покрива неговото подрачје кардиологијата, слободно побарајте го во јавната здравствена установа, Градска обшта болница 8 септември од Скопје. Благодарам и пријатно.